На малку мистериозен начин, бордот на директори на Астон Мартин Лагонда го смени досегашниот прв човек Енди Палмер. На неговото место е назначен Тобиас Мерс од Мерцедес AMG, кој на својата позиција ќе стапи на 1 август годинава. Во официјалното соопштение како причина за тоа се наведува дека дошло време за ново водство на компанијата кое ќе ги спроведе плановите за иднината. Енди Палмер во своите 6 години успеа да го насочи Астон Мартин кон попрофитабилните води, посебно со воведувањето на кросоверскиот DBX. Тој дојде од Nissan и Infiniti во време кога на марката и беше потребно значително зголемување на потенцијалите за успешно спроведување на најголемата експанзија дотогаш. Како стојат работите, слична е ситуацијата и сега кога на компанијата и престојат амбициозни планови. Но падот на акциите за периодот од 6 месеци ја намали незината пазарна вредност за дури 85%. За да се ублажат последиците од тоа, во Астон Мартин пристапија кон невообичаени решенија. Едно од нив е и повторното производство на најпознатиот модел на марката, легендарниот DB5. Прославен лично од Джеймс Бонд, реинкарнацијата на овој прекрасен автомобил ја има ознаката Goldfinger. Тоа значи дека ќе биде опремен со специјални додатоци како во филмот за тајниот агент, заради што нема да може да се регистрира. Од Астон Мартин велат дека за изработка на секој примерок ќе им бидат потребни по 4.500 работни часа. Колку време пак за него ќе работат 25 привилегирани купувачи, тешко е да се каже, бидејќи цената му е поставена на стравично високи 2,75 милиони фунти без давачки. Оригиналниот Астон Мартин DB5 се произведуваше од 1963 до 65 година и од него беа направени помалку од 900 примероци. И сегашниот модел ќе има 4-литарски 6-цилиндричен мотор со 290 конски сили, спарен со 5-степен мануелен менувач. Првите испораки се очекуваат уште годинава.